кандидатите за студенти, значи може да се конкурират и се прибиват во текот за целото лето. Веќе имаме добар број на пријавени и од денес почнува физичкото поднесување на документите. Значи имаат 3 дена, односно 25, 26 и 27 август. Потоа имаме прелиминарна листа која ќе биде на 1 септември, датум за приговори за 2 септември и на 3 септември веќе конечна листа од првиот рок. Каде има најголема заинтересираност до сега? Како и секоја година, значи ова најмногу има интерес за медицинскиот факултет, но добро е што ова година имаме интерес исто и за техничките факултети, машински, електро, информатика и исто и така. Има ли до сега некоја бројка колку студенти се запишуваат? До сега, до денес имаше пријавено електронски над 850 кандидати, од кои што во текот на летото околу 150 до 180 веќе ги доставија за да ги избегнат гужвите и ево денес веќе почнуваме така да за овие 3 дена ќе знаеме потошно. Медицина. Зошто се одлучи на пример? Не знам, од средно медицинско да продолжам право. Од кај се, од кој град? Прилеп. Од Прилеп. Се и шо очекуваш, например, од факултетот, што предходно слушна, може би, од твои колеги, пријатели, па, за медицинскиот факултет? Не знам, за Штип, дека сега е по-актуелно, дека повеќе од Скопје има повеќе заинтересираност, барем кај нас во градов и сакав да се пробам, па сега ќе видиме. Исто медицина. Зошто вие се одлучивте на медицинска? Па, ти продолжи, средното, сакав да продолжам исто медицина. Ага. Од кај сте ви? Исто од Прилеп. Исто од Прилеп. Ќе се запишува на универзитетот Гоце Делчев во Штип, на медицинскиот факултет. Доаѓам од Прилепско Деврешче и... Зошто се одлучи медицински факултет? Ами и средно учев медицинско и ме влечи медицината. Имаш нешто слушнато, разговарано со предходна генерација? Да, имам другари што се запишани тука и... Што очекуваш? Очекувам да си поминам во. Добро. Да станеш доктор. Да станеш доктор. Да се надавам. Медицинска сестра. Зошто се одлучивте токму за медицина? Па, онака, имам желба да завршам медицинска. Што очекувате од студиите, да речем? Па, не знам. Ке биде тешко, ке биде лесно? Па, кучи ме, ке биде лесно.